Да, и ние имаме неправда кон Македонија. И тоа сите го знаеме. Меѓутоа, да ви кажам, барањето правда и само потпирање на тоа не води во погрешна насока. Значи, треба да бидеме мудри да го решиме проблемот. А нашиот проблем е членството во Европска Унија. Односно, не толку членството, колку реформите за членство. И ја мислам дека владите, особено ВМРО-ДПМНЕ, бега од реформите. Значи, тие се тешки и се непопуларни. И обично, додека траат преговорите во земјите кои преговарале и станале членки, по две-три влади плаѓаат. Да, значи, да. Затоа што ти треба да го предводиш граѓанството, народот, а не да се потпираш на тоа да се јуначиш што ќе им ги влечеш ушите на европските бирократи и ќе кажуваш колку се тоа лоши. Тоа никого не засега. Тоа е само за домашна употреба.